здраво. Се надевам дека нашите содржини и денес ќе бидат ваш доволен мотив да останете до крај со нас и со сето она што ќе можете да го погледнете во емисијата Light. Јас ве поканувам на ова дружење на програмата на ТВ Стар, а што се ви подготвивме кога се во прашање содржините ќе дознаете по краткиот джингл кој што следи. Публиката и жири комисијата на музичкото шоу The Voice of Italia беа сведоци на еден интересен настан. Токму тој ви го презентираме денес. Вниманието на јавноста се сврте кон еден необичен настап на музичкото шоу The Voice of Italia, а музичкиот избор беше нумерата No One од Алиша Кис. Верувале или не, оваа калугерка го фасцинираше 4 членото жири, но не само нив, туку и сите оние кои што ја гледаа. На вакви шоа дефинитивно не знаеме што се можеме да очекуваме. Сега може само да се прашуваме какво ли ќе биде следното изненадување. Продолжуваме понатаму со уште еден прилог, но овој пат акцентот паѓа врз љубовта. И, подобро кажано, врз жените. Зошто тие не се срекни кога е во прашање таа? За жал, љубовниот живот не можеме секогаш да го сценираме онака како што нам ни одговара, па често се разочаруваме. Авторката на книгата «Зошто не сте во брак?» Трейси Макмилан тврди дека ги знае причините, а меѓу другото ги издвојува следниве. Како прва причина, според неа, лежи во неискреноста на жените. Треба да сме искрени сами кон себе и нормално кон партнерот, тврди таа. Вината лежи и во тоа што жените често на се се прилагодуваат и се согласуваат на се во врската. Тие често знаат да гумат жртви, а ова е приказна која се повторува и води до неуспех во врската. Како најголема грешка се наведува недоволната љубов кон самите себе. Парадоксот е во тоа што најпрво треба да се засакаме самите себе, за да бидеме подготвени да сакаме некој друг. Дојдовме до третиот прилог, до третата содржина за денес. И таа верувам дека ќе го задржи вашето внимание. Па да видиме за што станува збор. Со полна пареа започнуваат подготовките околу вториот поред. ФДШ 2014, нова година со нова структура во организацијата. Fashion Day 2014 ова година е во организација на Фондацијата за локален економски развој и информатичка технологија. Во самата организација имаме тим од 7 луѓе, кои што секој си има свој дел, свој сектор за работа, така да доста темелно започнавме да ги спремаме сите овие подготовки. Започнавме значи, со составување на тимот. Fashion Day ова година ќе се одржи во септември, а ние започнавме да работиме за пред еден месец. Од овде може да видите колку е нашата сериозност кон оваа организација. Со оглед на тоа дека модното случување се најавува за во септември, автоматски отпаѓа планираниот пролетен хепенинг. Значи ли ова промена на предходно утврдената програма за Fashion Days, која вклучуваше презентација на есен-зима, но и пролет-лето колекциите? Ние имаме координација, нели не сме, имаме координација и Fashion Day ќе се одржи во септември затоа што еве веќе гледате дека во месец мај го имаме Махфест. Потоа имаме пастрамалијата, значи настаните се така се поместија и така да одлучивме да Fashion Day биде во септември, бидејќи да не бидат збиени настаните.
Па не мора да значи ова година така е одлучено, ќе видиме другата година можеби ќе се одречи, ќе имаме и пролетен и есенски дел. Веќе се размислува за можеби најважниот дел, моделите, кои ќе ги презентираат креациите на текстилните фирми, учесници во настанот. Има конкурс за манекенки кој трае до 15 април и сите девојчиња и момчиња кои се заинтересирани да учествуваат во Fashion Date, значи може да се пријават слободно. Имаме мејл и телефонски број. Значи, околу од 16 до 24 години сите заинтересирани може да се пријават. Телефонскиот број е 078-586-155, а исто така мејлот е fds@maimunchiworkmail.com. Ќе бидат ангажирани голем број, значи, на манекенки. Разликата е во тоа што манекенките што ќе бидат ангажирани ќе бидат организирани од Штип, овде од нашата општина, значи нема да се шириме надвор. Во однос на технички одел, оваа година планираме да биде малку по-различно од претходната, не дека претходната не е успешна, беше многу одлично според мене. Планираме оваа година да биде доста уште поубаво. Ќе вклучиме некои нови работи, ќе има нешто како отварање на манифестацијата, затварање, ќе вклучиме повеќе дивни машини, ќе има некои си светлосни ефекти, планираме да викнеме гости, естрадата, македонската естрада. Посетивме сите компании и сите текстилни компании ги кажаа своите забелешки околу Fashion Day, што беа од минати сите добри работи, сите лоши работи. Ние ќе веќе на наредниот состанок, 9 компании поминавме, на наредниот состанок ќе седнеме и ќе сублимираме сите проблеми кои што се биле и сите добри страни и сите лоши страни. И ќе видиме што недостасува, ќе го надградиме, што е добро, ќе го задржиме. Мислам дека овие детали за сега се доволно, натака ќе мислуваме, ќе вметнуваме нови работи, сепак нека остане за изненадување за граѓаните, за народот, тежнееме секој година да биде се подобра и подобра оваа манифестација. За почеток деталите се познати, а за тоа какви ќе бидат крајните резултати, останува да видиме на лице место. На крај секогаш остануваат предлог филмовите. Што одбравме за денес? Може би ова ќе биде идеално за трошење на вашето време во вечерните часови, доколку не планирате да излегувате никаде. I Used to be Darker е филм од 2013 година во трајање од час и 30 минути. Погледнете го ова остварување на режисерот Мертхир Портефхейт. Жарн, драма, мюзикл. Caught us at a bad time, Taryn. What the hell are you doing here? I missed you. Nobody tells me anything. Think of how you look at me. Taryn is on the curb with all her bags packed. She's your sister's kid. It's time for you to deal. That wish us well, all the rest can go to hell. Ова беше се за денес. Се надевам дека ќе имате убав викенд исполнет со многу позитивни вибрации и многу позитивни случувања. Со нови содржини се гледаме веќе во понеделник. Чао, чао!